Што би рекле за градоначалник ако за сиот мандат донел неколку, на прсти да се избројат, урбанистички планови и во нив да има испланирано 100 згради, а во последните реални 6 месеци од неговиот мандат да сака да избутка 25 планови со површина од речиси три четвртини од целата општина? Знам што помисливте. Е па токму тоа го мислат и во Ѓорче Петров, во скопската општина, каде што едвај чекаат да заврши мандатот на Александар Наумовски. И мислењето во Дексион, во Даме Груев, во Хром и во другите делови од Ѓорче Петров не се разликува мислењето за него, затоа што после оние 100 згради планирани за Хром, не ни сакаат да замислат што ли им подготвува Наумовски со тие негови 25 дупови. Наумовски е најнеуспешниот градоначалник што го имале досега. А да не биде сѐ како флоскула, еве и со бројки. Наумовски заедно со СДСМ во 2017 година ветуваа вкупно 256 проекти. Од нив реализирани досега се 6,6%, односно само 18 проекти за 3,5 години. Од тоа што го изработи Наумовски, партнерот во политиката со Шилегов и партнерот во нереализирањето на продолжувањето на булевар Илинденска, Ѓорчевци имаат само главоболки и трчања по институции, на пример за оспорување на оние седум-осум дупови кои што тој лично им ги донесе. Затоа во Ѓорче Наумовски нема реализирано ниту отворен и затворен базен, ветени од Наумовски и СДСМ, пазар во Даме Груев, ветен од Наумовски и СДСМ, нова амбуланта во Дексион, ветен повторно од Наумовски и СДСМ. Нема нов голем трговски центар, во Ѓорче нема музеј на современа уметност, нема нов театар, нема мултимедијален центар, нема спортска сала во Хром, нема ништо од реновирањето на спортскиот центар Партизан, абер нема од решавањето на загаденоста и решавањето на најголемата, Новоселската депонија, нема нова градинка во Дексион, ниту реконструкција на старото училиште во Кучково, уредување на кеот на реката Лепенец и велопатека во Кучково, сѐ уште се само сон во Ѓорче Петров, а се ветени од Наумовски и СДСМ. И главното, наместо спречување на урбан хаос, како што тој вети, Наумовски го сработи дупот за 100 згради во Хром. За ветената гасификација на општината нема потреба ниту збор да кажам. Но за овие 4 години, од Ѓорче Петровци има и едно прашање за Наумовски. Дали по новиот џип БМВ, по само една година, сега на крајот на мандатот, градоначалникот не го обновил личниот возен парк со нов џип Мерцедес? Е па, Наумовски, вака за тебе зборуваат делата на СДСМ во Ѓорче Петров. Таа новата изградена општинска зграда нема потреба ниту да ја пушташ повеќе. И онака наскоро друг ќе седне таму. По сето ова, Наумовски на граѓаните во Ѓорче Петров ќе им остави негови фотографии од одење по кафеани и долгот од 80 милиони денари за изградба на корзо, токму пред неговиот имот.